Изградба на 100 нови детски градинки е планирано во новата изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Само во Штип ќе се изградат четири нови градинки, од кои две со капацитет од по 220, а другите две со капацитет од по 350 дечиња. Со планираните четири детски градинки за над 1100 дечиња, Штип ќе го реши проблемот за прифаќање на дечиња во градинки за повеќе од една деценија, истакна денес на пресконференција кандидатот за пратеник на ВМРО-ДПМНЕ за третата изборна единица, Никола Мицевски. ВМРО-ДПМНЕ по изборната програма за конструкција и изградба на 100 нови детски градинки, на листата го стави и Штип, имајќи во предвид дека ова е горлив проблем кој со децении бара решавање. Со планираните четири нови детски градинки ќе имаат можност за прифаќање на дополнително 1100 деца. Штип ќе го реши проблемот за прифаќање на дечиња во градинките за повеќе од една деценија. Веќе нема да има простор за страв дека нечие дете нема да може да посетува градинка или да биде згрижено. ВМРО-ДПМНЕ посветува значајно место и за постарите лица. Согласно планот и програмата, предвидено е отворање на дневни центри, како и поголема грижа за семејствата на лицата кои се упатени на мировни и хуманитарни мисии, додаде Мицевски. ВМРО-ДПМНЕ посветува значајно место во програмата и за постари лица. Согласно планот, предвидено е отварање на дневни центра за лица кои од јуни 2017 година и Штип ќе биде дел од овој проект. Изборната програма предвидува и поголема грижа за семејствата на лица кои се упатени на мировни или хуманитарни мисии и на вежбовни активности и обуки во странство. Предвидено е формирање на канцеларии за грижа на овие семејства во Штип, Скопје и Кичево. Предвидени се и библиотеки за лица со оштетен вид, кои што ќе се реализираат во периодот од 2018 до 2020 година, со што и на оваа категорија граѓани дополнително ќе им се помогне во олеснувањето на нивниот секојдневен живот. Инаку, партијата ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија во петок на 2 декември во Штип ќе одржи голем сенароден митинг на градскиот плоштад со почеток во 20 часот.